се слични двете и се сакаат како да се сестрички. Мија има 7 години и е второ одделение во основно училиште Кирил и Методи, а Таиса има 8 години и е трето одделение во основното училиште Тодор Ангелевски. Посетуваат часови по англиски јазик, солфеж, кошарка и тенис. И кој знае, може би набрзо еден ден и нивната желба ќе се исполни. Славни пејачки тие да бидат. Тралала Kids 2014, број 4, Мија Поповска и Таиса Трамбевска. Славни пејачки. Тралала Kids.